Навршуваат првите 6 часа во кои граѓаните можеа да гласаат, а останаа уште 6 следни часа. На територија на општина Штип своето право на глас за претседателските избори го исполниле 29,30%, а за парламентарните избори 25,73%. Во избирачкото место 2300 до сега сѐ се одвива во најдобар ред. Имаме добра излезеност, очекуваме поголема излезеност во попладневните часови. Сѐ тече мирно, во најдобар ред. Убигот, апаратот си е во одлична состојба и сме задоволни сега за сега. И до сега сите гласаат и за парламентарните и за претседателските паралелно. Значи нема опструкција. На избирачките места во општина Штип претседателите потврдуваат дека и понатаму избирачкиот процес се одвива во најдобар ред без никакви проблеми, со што очекуваат дека ќе заврши и така до крајот на денот. Опструкција. До 13 часот имаме околу 30% излезеност во гласачкото место 2295. До сега не е имало никакви проблеми. Изборите се нормални, никаков проблем. Сѐ е во ред. Речиси 30% од гласачите го оствариле своето право на глас до 13 часот, потврди и од изборното место 2295 во основното училиште Ванчо Прке. Очекуваат излезноста да се зголеми во попладневните часови.